Понекогаш, најголемите промени започнуваат со едно чувство дека повеќе не припаѓате таму каде што сте биле досега. Ако токму денес ја слушате оваа порака, можеби универзумот сака да ви покаже дека она што го чувствувате не е случајност. Во последниот период сѐ почесто размислувате за промена. Можеби не знаете точно каква, но длабоко во себе чувствувате дека сте подготвени за нешто ново. Нов почеток, ново искуство. Нова можност што ќе ви донесе повеќе радост и чувство дека повторно живеете со полни гради. Универзумот сака да знаете дека не треба да се плашите од непознатото. Секој пат кога во животот сте направиле храбар чекор, сте откриле нешто вредно. И овој пат нема да биде поинаку. Понекогаш токму патот што најмногу не плаши е оној што не води до најубавите нешта. Можно и наскоро да добиете можност што ќе ве натера да излезете од вашата секојдневна рутина. Не ја отурнувајте само затоа што ви изгледа поинаква од тоа што сте го испланирале. Животот ретко ги исполнува нашите желби на начин што однапред сме го замислиле. Има една работа што предолго ја одложувате. Можеби е идеја, разговор или сон што постојано си велите дека ќе го започнете еден ден. Универзумот ве потсетува дека тој ден не доаѓа сам. Тој започнува во моментот кога ќе одлучите да направите прв чекор. Во наредниот период ќе почувствувате силна желба да научите нешто ново, да посетите ново место или да се поврзете со луѓе што ќе ве инспирираат. Следете го тоа чувство. Не е случајно. Токму таму може да се отвори врата што долго време сте ја чекале. Можно е некоја личност да ве потсети колку е важно повторно да верувате во себе. Не ги отурнувајте зборовите на охрабрување само затоа што сте навикнале сами да се борите. Понекогаш универзумот испраќа поддршка преку луѓето што ги среќаваме. И престанете да мислите дека сте задоцниле. Ниту еден сон нема рок на траење ако сѐ уште живее во вашето срце. Она што денес ви изгледа како далечна цел, може многу побрзо да стане реалност отколку што претпоставувате. Запомнете, животот не е создаден само за сигурност. Создаден е и за откривање, за раст и за моменти што ќе ве натераат повторно да почувствувате возбуда. Верувајте му на патот што се отвара пред вас. Понекогаш најголемата награда не е само целта до која ќе стигнете, туку личноста што ќе станете додека чекорите кон неа. Ви благодарам. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот и секое добро до наредно слушање.